Тајванскиот Кимко, кој во последно време послабо е присутен во јавноста, во Милано допатува со мноштво новитети. Најмногу внимание беше посветено на авантуристичкиот CW L6, кој со својот привлечен стил гарантирано ќе ја разбуричка класата макси скутери. Смислен за слобода и со цврста механика, тој ги комбинира карактеристиките на неколку различни концепти, пред се изгледот од мото светот и пристапноста и леснотијата за возење на скутерите. Дебитираше и Skytown 150, сега со систем против блокирање на тркалата, а беше одбележано и враќањето на компактниот Фили. Тој со својот префинет и елегантен дизајн се наметнува како идеално превозно средство за кратки патувања и 100 километри може да помине со само 2,5 литри гориво. Со уште пониски трошоци за експлоатација може да се пофали електричниот iTuber, кој заради цврстата конструкција, засилените заштити и удобното седиште ќе им биде привлечен на доставните служби, додека за приватна употреба е наменет веќе познатиот iOnyx со променливи батерии.